Почитувани добро дојдовте во уште едно издание на Патот до успехот. Наш гостин во оваа епизода универзитетскиот професор Иван Џепаровски. Филозоф, теоретичар на културата, поет, преведувач. Приказната на професор Џепаровски во остатните 50 на минути на 24 вести. Јас сум Мишко Иванов, ве поканувам да останете со нас. Добар ден. Добар ден, Мишко. Моја почитување, како сте? Добро, убаво, добро, дедовте. Ова ви е познат простор, тука и вие сте студирали. Да. И јас таму, направен факултет, ми е новинарство таму. Новинарство ама беше дојдевме овде на предавање. Интердисциплинарни студии. Ама не имавме естетика, професор. Е, за жал, се укинела веројатно. Естетика, естетика да. Не. Благодарам што прихвативте да видите дел од Патот до успехот. Интересна прикрасна и ова е слободна моја интерпретација, богата биографија, богат научен опус. Како е да се биде професор по естетика во една држава во која што е тотално неестетична? Како сакате и од Скопје 2014-та, и од Чундот, и од Кичот, и од музиката, и од... Знаете, и лесно, и тешко. Лесно затоа што има, или уметноста е предмет на изследување на естетиката, така што имате широк простор за истражување и за анализи, и за теориски согледби. Тешко затоа што теориските разбирања, сваќања, толкувања не секој пат се прифаќаат од оние кои што ја имаат политичката моќ нив да ги спроведуваат, особено во рамките на јавната уметност, каква што е архитектурата или скулптурата, каде што во просторот сушност најмногу се дејствува врз основа на порачките. Вашата приказна започнува овде, од Скопје. Вие сте роден скопјанец и тоа во строгиот централно му каде што е владата или порано ЦК. Да. Влегуваме во лабораторијата. Да, естетичката лаборатория. И да отвориме приказна. Во ред влегуваме во филозофскиот факултет, кој што порано, нели, се наоѓал на други места, пред земјотресот, покрај Вардар, потоа на Газибаба се наоѓа до 70-тите години, а дури од 72-3-та година на овој простор. Јас почнав овде да студирам, 76-та година. Ги започнав студиите, тогаш беше зградата нова и беше, можам да речем, подобра. Подобро се одржуваше, сега има некои доградувања овде, кои што не се секој пат, а да не речем, главно се надвор од духот на архитектурата во која што е проектиран овој објект. Велики модерната архитектура бара посебен третман, бара и одржување. Овде тоа, за жал, не се случува или се случува на еден поинаков начин. Е, сега ќе одиме кон естетичката лабораторија, да, во ред. Иван Џепаровски е роден на 9 мај 1958 година во Скопје, каде што завршува основно и средно образование. Што скрстен сум како Иван во Свети Димитрија црквата на во мај 1958 година, непосредно по раѓањето. Инаку роден сум на 9 мај, значи на денот на победата тогаш над фашизмот, денес денот на Европа, во градската болница во Скопје спроти парламентот, спроти собранието наше, таму било породилно тогаш. А живеевме на почеток помеѓу улицата Илинденска и Орце Николов, на Климент Охлицки, тука кај што е бензинската пумпа, 10-15 метри подолу. Така што тој дел припаѓа кон Дебар Мало и моето детство е врзано за тој простор до 63-та година, односно за улицата Илинденска, градскиот парк, потоа, нели, Црвеното мовче, одењето преку Вардар до стариот театар. Така што тој дел од градот и просторот на Климент Охридски улицата, бидејќи малку поинаку тогаш изгледаше, се оние моменти кои што се врзуваат за детството, а детството, знаете, исполнето, барем она најрано детство, е исполнето со многу радост, многу среќа, игри, задоволство, неоптовареност и може би и тој дел од моето детство направи потем во теоријата да се занимавам и со играта како една од клучните категории на која и посветувам особено внимание. По тоа време на игрите,
се сеќавам како, нели, ние децата ги собиравме дрвата кои ги сечеа на Елинденска, нели, прачките, па правевме лакови и стрели, па си игравме со нив, па имаше и незгоди и повреди. Меѓутоа едно пријатно детство, едно убаво детство кое се разбира се прекина со скопскиот земјотрес на 26 јули 63 година. Го паметите Скопје пред земјотресот? Како не, па еве јас ви кажувам, многу живо се сеќавам, иако јас имав 5 години и 2-3 месеци кога се случи скопскиот земјотрес, меѓутоа сликите од детството не можат да се избришат. Дури и некои потфати врзани за некакви инфраструктурни изведби кои се случуваа во моето мало, се врзуваат за мои некои херојства од детството. Да речеме, кога правеа голема одводна мрежа на Орце Николов улицата, која почнуваше во средината на улицата од почетокот од Климент Охридски, па одеше се до Идадија. Тоа бе огромни некои, или барем мене така ми се чинеа, цевки за прибирање на водата. Веројатно и ден денес се користат тие, доти ново не е направено. А на секој 50 метра имаше шахта излезна. Па откако тие се затрупаа со земја, јас станав познат по тоа што влегов во тие цевки и поминав пат под земја од Климент Охридски па скоро до Идадија, што беше низ тие цевки, каде што на 50 на метри имаше одбор, бе многу немирно дете, не? И сите тоа раскажуваат ме. Од друга страна, вела дека сум бил така доста умен, дека сум ги знаел сите председатели на светот, па, нели, да, ме прашуваа на улица, па и писатели, така, градови, главни градови на држави, значи тоа било 4-5 години тогаш сум. За жал, треба да ме носат во радио Скопје, потоа во некои емисии за деца и млади, ама како се случи земјотресот, тоа се прекина. Но тоа е едно детство кое што е навистина прекрасно, убаво, кое за мене е незаборавно. Се ми изгледаше големо, огромно. Ето тие цевки низ кои што се движев под земјата, снеговите беа поголеми, имаше многу снег. Па. Сето тоа, сите тие игри, паркот исто така. Речеме, се сеќавам за време на земјотресот, како татко ми на раце не однесе од куќата која што беше испукана. За жал, околу нас многу испагина згради, многу луѓе загина, ги изгубија животите. Нашите за среќа само испука и беше означена со црвено, како куќа што треба да се руши. Затоа се преселивме ние потоа по земјотресот. Каде отидовте потоа? Па, потоа отидовме во тие така наречени бараки, во населбата Тафталиџе. Тие индивидуални монтажни градби, кои што треба да бидат краткотрајно некој решение, меѓутоа тоа остана долготрајно решение и ден денес сум дури таму. Дури ден денес сум таму на истото место, сега со некои мали модификации, на местото на бараката, едно градба од тврд материјал, така што ете се уште сум во Тафталиџе од 64-та година, а таму пак го поминав овој втор дел од детството, врзан со основното образование. Прво одделение започнав таму да учам во Коменски, во едно прекрасно училиште, кое што имаше одлични наставници, учители, па наставници потоа, и кои веројатно ми ги поставија темелите. Особено беа квалитетни наставниците од хуманистичките науки, македонски јазик, историја, уметност, музика, така што ете, веројатно тоа е и причината, географија исто така. Тоа ве интересираше? Да, тоа ме интересираше најмногу. Физика, хемија, претпоставувам никак. Ми одеа добро, меѓутоа ова ми беше главниот интерес, па дури учествува во екипа на основното училиште Коменски, во надпреварите училишни, сите училишта во Скопје, и освоивме прво место во надпреварите, и тоа на телевизија одеше, на радиотелевизија Скопје, а главниот финален надпревар беше во Драмски театар, се одржуваше на сцената и мојата трочлена екипа, што аз бе задолжен за овој дел историја, македонски јазик, литература, другите двајца за другите дисциплини го освои првото место и гитара добив. Тоа се викаше Весело студио, емисијата на радио телевизија Скопје. А свирите? Не, ја подарив гитарата. Не се зафатив со тоа.
Так, се за ПЕФ, во ПЕФ во хорот, меѓутоа во гимназија кога дојде. А гимназија каде? Гимназија завршив исто во Ѓорги Димитров. Ѓорги Димитров учев, тоа е блиску до Коменски, таа истата улица, само малку погоре, и тие години во Ѓорги Димитров исто така ми беа многу важни, затоа што и таму имав прекрасни професори, особено македонски јазик, професорката Давчева, која беше дојдена од компаративна, имаше завршено, каде што, имаше разбирање, и тогаш веројатно почнамо од интерес за литература, работејќи го Кафка, работејќи ги современите автори како Сартер, и едно разбирање кое што имав од мојата професорка по македонски јазик, се разбира кога се појавија предметите како филозофија, логика во подоцнежните години. Тука се јави првата дилема, со што да се занимавам, дали да се запишам да студирам компаративна книжевност. За жал немаше во Скопје тогаш компаративна, трябваше во Белград или во Загреб да одам. Меѓутоа, пременот се случи токму преку Сартер. Мојата матурска работа беше посветена на филозофијата на Жан-Пол Сартер. И тоа беше премин, нели, Сартер како еден автор кој што е и филозоф и книжевник, каде што тие граници не можат ни строго да се одделат од тегобност која што филозофијата на екзистенцијата се поставува во тој роман. Така што таа поврзаност меѓу литературата и филозофијата веројатно доаѓа од овие години во гимназијата, и една друга дејност гимназијска ми е битна. Тогаш започнав со новинарство да се занимавам. Го издавав училишниот вестник на гимназијата Ѓорги Димитров, главен уредник бев. И еден од првиот број, всушност вториот број, беше прекрасно направен. Тоа е некаде 74-та или 5-та година, во кое што куриозитетен е тој број, бидејќи тука се наоѓа првото интервју на групата Лепи Сол, која што уште не беше формирана. Значи, го немаше името Лепи Сол, туку свиреа заедно Владко Кокан Димушевски, со кој учев во исти клас. Владко беше една година постар и Бодан, или повозрасен малку, од истото мало. И во тој број се наоѓа првото интервју, кој е многу интересно, на Владко и на Кокан, каде што зборуваат за својата група, за нивните планови. А тие тогаш имаат 17 години. Дури подоцна се формира Лепи Сол. Така што, ете, таму ги објавив првите песни во списанијето. Имав пред тоа детски песни во Колибри објавувано, и во студентски збор дури ме објавија како гимназијалец песна. Меѓутоа, во ова списание и првиот расказ го објавив. Како видите, бев многу немирно дете, но паметно. И предпоставувам, тој бунтовен дух ве држеше и во средно училиште. Да, па јас бе бунтовен многу, и дури тој е причината зашто трета година се префрли во четврта, последна година, отидо во Никола Кара. Тоа е исто интересна приказна, меѓутоа, да не должам премногу, токму поради таа бунтовност и една расправија со професорката моја по математика, која не може да разбере зашто јас не сакам да речеме да имам петка математика, ги имам сите други предмети, овие ми се петки, а тамо ми беше доволно тројка да имам за да поминам одличен. И дури таа рече, сега ќе видиш ти во четврта година, мора да седнеш да покажеш интерес посериозен, а не само ова што е доволно за да поминеш одличен. И јас си се префрлих летото во Никола Карев, така што во Никола Карев завршив гимназија, таму пак ново друштво во четврта година, и уште најинтересното беше. Трета година со Ѓорги Димитров одев на екскурзија, тие така? Екскурзија из Југославија, а Никола Карев одеше во четврта година, така што два пати одев. Со овие во мај со Ѓорги Димитров, а во септември одев со Никола Карев уште еднаш, како нов ученик. И ете, тоа е делота приказна. Се разбира, првата писмена по математика во Никола Карев е направив петка единствен во гимназијата. За да се покаже всушност дека тоа не е причината. Во овој дел од разговорот сакам само да прашам професора околу воспитувањето. Како ја воспитува? Како го скротува тој немирен дух? Или се вадевте на оценките? Да, знаете како, јас бидејќи бев одличен ученик и најдобар бев, така што ме толерира во мојата така некаква нескротливост, во тие мои желби да бидам
поинако овде се занимавам со многу работи, се разбира. Воспитанието е основната работа, пред се дома, кога добиваме воспитувањето од семејството, од родителите, но и училиштето е многу важно. За жал денес таа функција, мислам, се помалку ја има училиштето, не ја губи таа воспитна функција која беше примарна. Во тоа време се сведе само на репродукција на знаење, меѓутоа тоа е една голема тема која што... Кој тоа е спорно, да, и таа репродукција на знаење. И тоа е исто така спорно, така што ете, тоа се сериозни прашања кои подразбираат поинаку пристан. Дипломира во 1980 година на Институтот по филозофија при Филозофскиот факултет во Скопје. Сартер, кога споменавте Сартер, и веројатно тука е таа непресвртница, туку ја дава патеката дека професорот сепак ќе оди на филозофски факултет од средно образование. Да, имаше дилема, затоа што Сартер е и писател, и таа подвоеност кај мене помеѓу литературата и филозофијата, всушност се гледа и во тоа што мене најблиски ми беа оние филозофи кои одат да го разумнуваат филозофскиот систем, кои што, да речеме, одат во некаква трансценденција од една страна, или пак се обидуваат да укажат на призматичноста, на фрагментарноста. Да, тоа ми беа блиски и Бенјамин подоцна, како филозоф Валтер Бенјамин, или пак Сартер, или Камин, или со неговата филозофија на абсурдот. Меѓутоа, кога веќе се решив и кога почнав да работам, или матурската работа во гимназија, сватив дека за да се разбере книжевноста на Сартер, мора да се знае неговата филозофија. Така што почнав да ги читам филозофските списи негови и напишав една матурска работа од 40 страници за гимназија, беше тоа необичаено. Баш необичаено. Меѓутоа, тоа беше некако вовед во моето доаѓање овде на филозофски факултет, се запишав на Институтот по филозофија. По дипломирањето на филозофскиот факултет, професорот и покрај добивањето на понудата да остане овде како асистент, сепак се решавате за македонска телевизија, за јавниот сервис. Зошто? Да. 80-та година јас дипломирав како најдобар, нели, во генерацијата овде, со најдобар успех. А потоа, врз основа на знаењата што ги добив, слушајќи ги предавањата на професор Старделов, подоцна академик Старделов, на Јонче Осифовски по историја на филозофија и по логика, на Митко Илиевски по методологија професорот. Сето тоа ми овозможи една широчина и една можност, нели, да малку тој свој дух насочен кон филозофијата и практично да го проверам, затоа што тогаш се формира третата програма на Радио Скопје за прв пат. И јас сум од формирањето на таа трета програма, која беше научна и културна, и заедно не примија, двајца примија на тој конкурс на кој што стотина се јавија да конкурираат. Мене ме примија во научната редакција на третата програма, а Александар Прокопиев, професорот и писателот, во културната редакција, така што почнавме заедно таму да работиме. Трета програма, трета програма... и презавателски имени. Да, па подоцна во научната редакција, откако јас и отидов, на тоа место дојде сегашниот председател да работи. Потоа, нели, тој ќе отиде на правен факултет. Јас, нели, останав во телевизија уште неколку години и премина во културната редакција. Меѓутоа, тоа искуство што го имав со медиумите и фактот дека веднаш не започнав да се занимавам со асистентска работа, ми даде пак една широчина. Бидејќи Радиотелевизија Скопје во 80-тите години, кога јас бев уредник на културната редакција, а подоцна и на културно-уметничката програма на Радиотелевизија Скопје и на Македонската телевизија од 91-ва година, беше една огромна продукција со 10-12 редакции, во кое што драмската, културната, народната, забавна, сериозната беа носечки и таму работев со врвни луѓе од нашата култура. Да речеме, Петре Андреевски беше уредник на драмската редакција, Васил Пујовски на детската, Љупчо Константинов и Бранджолица беа во два наврати на забавната. Практично, професоре, од оно што останало во ваше време, кога вие сте го создавале, кога ги споменувавте создавањето на тие телевизиски драми,
ние постојано велиме бушева азбука, што ја знам волшебното самарче, ние застанавме на само на тоа, за толку сме неспособни или? Па не е точно, не е точно, не сам, способни сме и младите генерации имаат и знаењето и може. Сега треба едноставно да им се даде можност и да се отвори простор. Всушност, клучниот проблем кој се врзува за проблемите што произлегуваат од ваквата поставеност на македонската радиотелевизија е во доминацијата на информативната програма. Во моје време информативната програма не беше доминантен сектор. Се разбира, тие си имаа своје значење, меѓутоа културно-уметничката програма беше најважниот сектор во македонската телевизија. Денес тоа е во второ или на трето рамниште. Најважни се вестите, најважни е информативната програма, најважни се контактните емисии, емисиите, разговорите во живо, бидејќи тоа се и најевтините програми. Доволно е да повикате неколку мина во студио, и веднаш ви се полни минутажат. А да снимате играна програма, многу е поскапо, многу повеќе труд треба, многу повеќе време треба. Се разбира, струшките вечери, портретите што тамо ги работат. Професори, што му е работа на еден јавен сервис? Па, работата му е, меѓу другото, да ги развива најмногу образовната програма, бидејќи иднината е таму, децата се оние, кои, да создава вредности. Потем документаристиката, нашата традиција, историја, минато и сегашноста се разбира, и културно-уметничката програма. Информативната програма, таа си има своје значење, меѓутоа таа треба да информира, а не да индоктринира. И дури во тоа време, нели, информативната програма си имаше идеолошки предзнаци. И тоа не треба да се негира. Меѓутоа не беше толку доминантна врз или не вршеше пресија врз другите програми, врз документарната или врз културно-уметничка. Со тоа индиректно и врз масите. Точно. Па еве, знаете, ние бевме во тоа време, културната редакција беше единствена на телевизија Скопје која правеше видеоарт како продукција на Државна телевизија. Никој тоа, дури ни Белград, ни Загреб не го правиш. И ни оддаваа признание за тоа. Авангардата ја промовиравме. За прв пат тука се појави авангардните групи. Анастасија, први снимки дојдоа. Така што таа треба да промовира вредности, а не да промовира невредности, или да промовира реалити шоу, или да промовира турбо фолк музика. Се разбира, тоа не е толку изразено во македонската радиотелевизија, но сите овие други телевизии кои го презедува тоа. Постдипломските студии ги завршува на Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања во Скопје, каде што и магистрира во 91-та година. Иван Джепаровски докторира во 1997-та година на Филозофскиот факултет во Скопје на тема од областта на естетиката. Уметничкото дело во втората половина на 20-тиот век. Доаѓате на факултетот на повик на некого и... Да, дојдов на факултет откако мојот професор Старделов, кому сум благодарен до ден денес, повторно, повтор пат ме повика да бидам асистент. Еднаш исто така ме повика, јас дојдов, меѓутоа се откажав. Ова кој година е сега? Ова е сега 92-а, првиот пат беше 80... Веќе независна Македонија, така? Да, веќе независна Македонија. Јас бев тогаш уредник на културната редакција и мнозина се зачудија како од едно вакво високо рангирано место прифакам да дојдам на еден факултет како асистент. Меѓутоа, мене ми беше чест да бидам асистент, да му бидам асистент на професор Старделов и да си дојдам на факултетот каде што ете поради ни за околностите 83-та, нели, ако беше распишан конкурс, ме примија, јас се откажав и не дојдов на истиот предмет кај професор Старделов. Така што ете некој пат нештата без човек да премногу се труди сами од себе доаѓаат. Се разбира, причината беше во тоа што јас континуирано објавував трудови, текстови, пишував книги, имав настапи во медиумите и во нашите списанија за цело време додека работев и во телевизија. Така што веќе објавив првата книга Арго плови по Акси 84-та година, а потоа постапно пишував и текстови, почнав и поетските книги да ги објавувам со превод да се занимавам. И веројатно се тоа. И фактот дека асистентката Барджиева, која овде му беше асистентка на Старделов, Кица Барджиева Колбе, отиде во Германија,
и се отвори простор да повторно да има место за асистент, така што ете, аз дојдов на местото на Кица Белджиева Колбе, која мене ми беше асистентка кога јас студира филозофија. Во реден професор од 2003 година, редовен професор од 2007. Ги предава предметите естетика и филозофија на културата. Во едно на постдипломските студии по филозофија предава и естетика на 20-тиот век, естетика на играта и естетика на возвишеното. Додека на постдипломските студии по историја на уметноста на филозофскиот факултет, како и на постдипломските студии на факултетот за драмски уметности и на факултетот за ликовни уметности, ги предава предметите естетика на 20-тиот век, византиска естетика и дискурси на визуелното. Ова е лабораторијата, естетичката лаборатори, ми оди погледот од преска на кај сликата, кој предпоставам некој некоја значајна личност. Да. Ова е фотографија на професор Павел Вук Павловиќ. Тој ја има формирано естетичката лабораторија 1958 година, кога доаѓа да предава во Скопје. Откако на два пати е пензиониран или во Загреб и е член на Хрватската академија на науките, првиот пат од расни причини, 1941 година, бидејќи е конвертиран католик, а бил нели, евреин, па кога доаѓа НДХ на власт му забрануваат да предава и го исфрлуваат од Академијата Хрватска. 45-та не, повторно му даваат во новиот систем да предава, но повторно за неколку години и комунистите го пензионираат, бидејќи не е комунист, разбира, и не предава марксистичка филозофија, туку е граѓански филозоф. Така што нашата среќа е што тој доаѓа во 50-тите години кон крајот, веќе на скоро 65-6 години, 70, да предава овде и да раководи со институтот по филозофија. Негов асистент е мојот професор Старделов, кај него има докторирано, тој му е ментор, и неговата докторска дисертација, мојот професор Старделов, и ден денес се смета за едно од најзначајните дела за историјата на балканските естетики. И таа е токму всушност една јужнословенска естетика. Тоа е под менторирање на професорот Вук Павловиќ. Сега, таа традиција на естетичката лабораторија продолжува и во 70-тите години, втората половина особено, во времето кога јас сум студент тука, и таа резултираше со многу дејствувања на планот на факултетот, на промоција на културата и на уметноста. Овде се случуваа безброј настани, изложби, книжевни читања, концерти на филхармонии, на рок групи, на джез групи. Тука започна всушност естетичката лабораторија под раководство на Старделов професорот, на Темков. Точно овде на Темков и на Кица Барджиева и на нас студентите кои учествувавме во тоа време во тие активности, па се формира театарот Зелената гуска. Во оваа просторија се подготвува представите. Потоа се изведува во аулата. Тука, од тука започне идејата која потем се трансформира во младотворен театар. Љубиша Биш Никодиновски тоа го водеше и потем таа настана традиција на младиот отворен театар. Така што тоа е едно време на неверојатно дејствување на еден, морам да речам, активизам кој постоеше во таа втора половина на 70-тите години. Врвовите ги достигна 80-тата, 81-а, а потем полека-полека таа дејност почна да се трансформира повеќе во една теориска дејност. А еве што ќе гледате во продолжениот патот до успехот. Ќе преминеме преку Камениот мост, ќе се соочиме сега со Филип. Филип е повисок од Свети Димитрија од камбанеријата, од црквата кај што јас сум крстен. Што е нелогично. Тоа значи дека позначајно е неверството од христијанството, од православието. Останете со нас. Фреш. Свежина кога ти треба. Хотел Тино Свети Стефан. Ќе дојдете како гостин, ќе се чувствувате како дома. Совршен избор за вашиот одмор и уживање.
спа и велнес за совршена релаксација. Сместен во идиличен пейсаж на населбата Свети Стефан. Тино спа и велнес. Здравје и енергија. Генатурал, 3 во 1. Во една капсула храна, кислород и енергија. Мојот избор е Генатурал. Заедно е подобро. Изберете VIP комбо пакет и добијте телевизија со најмногу HD канали, супербрз интернет, фиксна и мобилна линија. Се во едно. Без предплата цело лето. Јавете се на 0800-787-87 и нарачајте. Повеќе за вас. VIP. Планирате патување? Пред поаѓање подгответе се со Linux Forte. Земањето Linux Forte пред патување им помага на цривата да се приспособат на промената на храна и на вода и се намалува ризикот од појава на проблеми со цривата. Одморот започнува со Linux Forte. Опушти се и дозволи вкусот на ледениот чај да те понесе. Нести. Момент за уживање. Ти реков ли да се подготвиш на време? Со Денови ти кажувам дека моите доаѓаат. Секогаш ме срамотиш. Доаѓа да зовриеш. Освежи се со неодоливиот Нескафе Фрапе. И биди ладен како лед. Реплек Фарм ги пушта во продажба долго бараните производи од билката канабис и тоа каноил 5% и 7% масло од канабис го подобрува имунитетот, помага при повеќе болести наведени во внатрешното упатство. Каноил во продажба без рецепт. Биди храбар и направи го првиот чекор. Нов Best Beyond Sorum во два заводливи вкуса. Best Beyond. Чекор што менува се. Браво, премиум! И годинава ќе ве изненадува со бројни награди. Во пакувањата од 500, 200 и 100 грама. Повторно ве очекуваат. Неверојатни 365 LED телевизори. Добитници. Петровска Марија, Охрид. Лебанова Сања, Скопје. Конески Дејан, Прилеп. Крстевски Никола, Битола. Стаматов Томе, Струмица. Карамфиловски Слободан, Прилеп. Секој ден телевизор, керамички тави, гезвиња, тенџериња и многу други вредни награди. Најдоброто кафе и оваа година највредно. Браво, премиум! Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Elite Deluxe. Мешавина од најквалитетните зрна за вистинските гурмани на турско кафе. 25 години со вас. Елит кафе. После многу години се сретнавме во еден супермаркет. Само еден поглед беше доволен за повторно да се разгори искрата меѓу нас. Признавам, таа е мојата слаба точка. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Иван Чепаровски, филозоф, теоретичар на културата, поет, преведувач, во патот до успехот. Професор Чепаровски, широк е голем вашиот научен опус, околу... Ја стигнал до 200, па потоа се исправихме околу повеќе од 260. Да, да. И нормално, доаѓањето на филозофски факултет, бидејќи таму го заокруживме тој муавик и почнува веројатно тој творечки научен опус каде што целосно се посветува. Јас инаку и додека работев во македонската радиотелевизија или радиотелевизија Скопје, пишував, објавував во нашите списанија, во научните списанија. Ја објавив и две книги во меѓувреме, едната од областта на филозофијата, што во тоа време не беше многу
čest slučaj nekoj toliko mlad da objavi knjiga od oblasti na filozofijata. Така што започнав уште тогаш, но со многу позасилено темпо и со многу позасилен обем, откако дојдов на филозофскиот факултет 92-та крајот на 92-та година. И од тогаш започна една научна кариера, која што сега резултира со толка број на напишани и објавени научни трудови, учества на симпозиуми во земјата, во странство, предговори, поговори на книги објавени во превод на македонски јазик, антоизбори, крестоматии кои што ги подготвував. И на некој начин, она од што како некаква чума се плаше во младоста, и дури создадов една повтегма, една изрека, голема библиографија, мала библиографија. Ето некако ме стаса да направам една голема библиографија. А нели таа дилема што да се одбере, дали животот или науката, од денешна позиција се покажува како лажна дилема. Затоа што можно и едното и другото. Можно и да се создава во доменот на науката, да се пишува, да се твори, едновремено и да се живее. Или она бунтовност што ја имав од детството и од раната младост, сега се трансформирала во нешто друго, во една теориска мисловна, сакам да верувам, не само бунтовност, туку и понирање во клучните темелните прашања на нашето човештво, на уметноста, бидејќи науката со која што се занимавам, естетиката, и токму тоа, филозофија на уметноста, филозофски пристап кон толкувањето на убавината, на уметностите, сите поотделно и сите заедно, и начинот на рецепција, на восприимање на таа уметност. А поезијата ли попатно, предпоставам? Поезијата постојано е со мене, таа и почеток, не, ја започнав токму во поезијата, со поезијата да се афирмирам. Потоа едно време таа беше ставена настрана, како во некоја епохе една феноменолошка редукција во заграда, повеќе со теорија се занимава, повеќе книги пишував во областта на теоријата, што е и логично, затоа што мора универзитетската кариера бара, нели, исполнување на некои предуслови, објавување на трудови, книги, текстови, така што беше нормално што повеќе внимание посветив на науката. До сега, еве, последниве неколку години, повторно и се враќам на поезијата, така што објави две поетски книги, последниве 3-4 години, што е за мене, навистина, големо задоволство. Научниот опус на Иван Джепаровски изнесува околу 260 библиографски едиции, текстови објавувани во земјата и во странство. Воедно тој учествува на голем број меѓународни научни собери и трибини во земјава и надвор од неа. Иван Джепаровски е автор на 25 книги од областта на културата и книжевност, 11 од областта на филозофијата и естетиката, 6 поетски стихозбирки, 8 антологиски зборници. Се занимава и со препев, главно од англиски јазик, Вилиам Блейк, Джеймс Джойс, Јосиф Бродски. Го паметите Скопје пред 63-та, го паметите Скопје после 63-та, Скопје после 90-те години, и го гледате Скопје 2014. Првата реакција? Првата реакција е дека... Кога ќе застанете на площа? Да, градот доживел фасцинатни трансформации. За жал, морам да кажам дека не ги искористил можностите што ги имал да стане вистински врвен архитектонски, урбанистички, па, ако сакате, и уметнички град во кој што ќе можат вредности да се гледаат на ниво на уметност, на ниво на реализација. Не се реализира и идејата на Кензо Танге за еден модернистички пристап да се изгради Скопје, се остана на половина пат, за жал, инаку таа е грандиозна идеја и неверојатно квалитетна, интересна, и тогаш Скопје ќе беше град на 21-виот век, уште во 20-тиот век или дури на некои други времења. Се остана само делумно да се спроведе таа идеја, а сега пак сега таа идеја целосно се дезавоира со тоа што сите објекти на модерната се зацкриваат со поставување на објекти кои што треба да ги сокријат. Во еден друг стил, во една друга визура, и одеднаш градот станува реализација на нечија идеја за тоа како треба да изгледа
градот Скопје. Можно ли е мнозинството од луѓето да сака Кичишунт? Не само што е можно, туку тоа е реалност. Знаете, Кичот се квалификува со тоа што е уметност на среќата и на задоволството. Тоа е наједноставниот пат да добиете задоволство. Знаете како? Абрахам Мол, клучниот француски теоретичар на Кичот, вели дека Кичот е уметност на среќата, токму поради тоа што дава на, условно кажано, на прва топка, сакате е, фудбалски термин да употребиме сега европско првенство во тек, на прва топка да имате среќа и задоволство. И која ми е професор мене среќа и задоволство со Порта Македонија? Па јас не знам вам дали ви, ама на мнозина може да има среќа и задоволство. И што знаете среќа како? Извира таму? Знаете како, извира прво, извира некаква идеја за, не знам, за нешто што треба да биде големо, а во основа така како што е поставено, ја нема таа функција, бидејќи обично портите кои се поставуваат, треба да има некаква широчина на околу тие да можат да функционираат во просторот. Овде тоа не е така, овде е само насадена. Второ, идејата која што со тоа се спроведува е уште по комплексна и по неприфатлива. Затоа што идеите врзани за цела една низа споменици во проектот 2014 година, се идеи кои дезавуираат некои предходни идеи, промовираат некои вредности и на тој начин минимизираат некои други вредности. Ви погледнете конјаникот, нели, така наречениот конјаник, а ние главната скулптура на площадот, Александар, нели? Така, ама се плашим името да... Дури името никој не го зна, но се знае што е и така, така треба да се вика. Ако некој го направил, веќе треба да го именува така како што треба да го именува. Тоа е доминантна скулптура во тој простор. Значи, се е подредено на таа скулптура. Се ова што е наоколу, сето тоа се миноризира. Па и еден Самуел, па нели, и Ченто дури таму на страна. И преробениците, и илинденците. Јака ми е таа естетика, по-ниски, да. Сите се тие на по-ниско ранниште. Се знае што се промовира со таа идеја. И тоа треба да биде јасно. Дали прашањето сега е дали продолжувањето на сета таа идеја, сега площадот која ќе преминеме преку Камениот мост, ќе се соочиме сега со Филип. Филип е повисок од Свети Димитрија, од камбанаријата, од црквата кај што јас сум крстен. Што е нелогично. Тоа значи дека позначајно е неверството од христијанството, од православијето. Кога вие ќе го поставите Филип над Свети Димитрија и над камбанаријата, вие една идеја тука промовирате. Јас мислам дека многу работи од незнаење се направени или од недоученост, затоа што не се толку едноставни работите. Символиката на објектите и на деловите кои го градат концептот 2014 година е нешто што не може да се избега. Па дури, пазете, јас во едно интервју, пред да започне таа еуфорија и пред да се оформи целајот овој концепт на 2014-та, мене ми беше исто така чудно како може мостот, да речеме, на уметноста да води во јавно обвинителство. Пазете, таму ви се најзначајните дејци на македонската уметност ставени на мост, каде води тој мост? Во јавно обвинителство. Која е идејата која се промовира на символски план со тоа? Меѓутоа никому ништо. Се продолжи изградбата, се завршуваат проектите. Тоа покажува дека нема чувство за консултација со оние кои што знаат нешто. Сите зборуваат за некаква естетика, никој не дошол, еве, мене да ме праша, или мојот професор Старделов, или професорот Димитар Димитров исто, кој има докторирано естетика. Што значат овие проекти? И како треба од естетичка гледна точка да се толкуваат? И дали може на овој начин? Јас немам ништо против изградбата, немам ништо против фактот дека Скопје со децении беше запоставен на урбанистички и на градбен план. Се во ова е убаво нови објекти да се прават. Меѓутоа, можеше многу подобро да се направи, за жал. И тука е мојата јанза. Она... Да, проблемата дали ќе да враќате во античко време или ќе да одбесете малку... Па знаете како, може и во идни... Можно е и едното и другото. Меѓутоа, за се треба мерка да се има. Врвниот филозоф Аристотел, годинава 2400 години славиме од неговото раѓање,
клучната идеја негова се врзува токму за средната мерка. За се треба да се има мерка. И кога нешто се прави, треба да се има мерка. Да не се оди, да не се бега во, да не се забегува во нешто што ќе биде и преголема глорификација или минимизирање на нешто. Од една крајност во друга отидовме. Порано, воопшто за антиката не се зборуваше, таа беше ставена настрана, сега одеднаш се отиде во една друга крајност. За жал. Иван Джепаровски е член на Филозофското друштво на Македонија и на неговото преседателство, на Друштвото на писатели на Македонија и на Македонскиот пен центар. Бил член на Советот и на преседателството на познатиот Меѓународен поетски фестивал Струшки вечери на поезијата, како и на меѓународните книжевни Рацинови средби. Иван Джепаровски беше научен секретар на макропроектот на МАНУ Историја на културата на Македонија, што го раководи академик Ѓорги Старделов. Да го привршувам, младе. Ово што ми се случува на политичката сцена изгледа, пак ќе кажам, гнасно и тоа од естетски. Да. Смисло гледам. Знаете како има естетиката, има идеологија. Има и идеологија на естетиката и таа не треба да се изуми. Работата е таа да стане јавна и да им стане јасно на луѓето што се случува. Ако стане доминантен правец во уметноста реализмот, дури не е ни хиперреализмот, туку реалистичко или академско сликарство, на ниво на замена на фотографија и на документаристика, од друга страна, ако стане доминантна уметност во архитектурата, неокласицизмот или необарокот, во сите негови манифестации форми, тоа покажува дека ние сме на некој начин пасатистички настроени во однос на она што во моментот се случува на светско историски план, во Европа и во светот. Во доменот на архитектурата, во доменот на сликарството. Се разбира, никој не вели дека во Македонија нема авангардна уметност или нема уметност која е во тек со клучните случувања или пак архитектура, но тоа не се гледа во стварност. Бидејќи архитектурата е јавна уметност и како јавна уметност треба да има консензус околу неа. Ако нема консензус, бадијала ви е јавната уметност. Ако еден дел од народот не ја прифаќа таа уметност, не навлегувам сега идеолошки зошто и како, тоа значи дека нешто не е во ред. Уметноста треба да може, особено јавната уметност, да биде прифатлива од сите, а не да им се наложува, да им се наметнува. Да има консензус околу тоа. Овде нема консензус. Ова е октроирана јавна уметност. Многу време се крена и околу портретите внатре во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ. Предпоставам ги видов тие вие, оние слики, портрети, порталите, тоа што да, порталите. Од естетска гледна точка тука не треба воопшто да се разговара. Тоа не е уметност. Тоа е обид уметноста да биде фотографија, а по-добро да стане фотографија. Од друга страна, тоа си го ставаат во свој објект. Така што што сакаат може да се ставаат в дома. Вие можете да имате и гондола од Венеција пластична и тоа да ви е врвна уметност. Ама тоа е дома. Е, сега работата е дали јавниот простор е и просторот на партиите. Тука е клучната дилема за мене. Ако е јавен простор и просторот во кој што се, нели седиштата на партиите, тогаш може да се зборува за тоа како треба, нели, тоа поинаку да се направи. Но тука може да рече ова е мој личен простор, ја можам да правам што сакам во тој личен простор. Но мене ми е клучната работа и клучното прашање, ако е таков вкусот во личниот простор, тогаш мора да биде и во надворешниот и во јавниот простор. И тука е дилемата. Бидејќи не може да имате еден вкус за подома, да имате друг естетски вкус за надвор во јавниот простор. Очигледно е дека истиот вкус и тоа се гледа, за жал. Иван Джепаровски е добитник на повеќе професионални и национални награди. Млад борец од 1984-та, Димитар Митрев од 1993-та, Григор Прличев од 1993-та, Парадигма Мартовски е се и 2009-та. Бидејќи живееме во едно многу турбулентно време, морам да ве замолам сега како естетичар, што е најприоритетно и најважно да направиме за да се одмразиме, односно ние до толку сме поделени што едноставно се мразиме.
Да знам јас кој е одговорот, што треба да се направи, веднаш би ви одговорил. Но може да се тргне од тоа што ќе се почитува мислата на другиот, што ќе се почитува ставот на другиот и нема да се смета дека само она што јас го мислам е единственото можно и единствената вистина. Тоа е почеток. Тоа е добро за да се започне и треба да има диалог. Без диалог не е можно ништо да се случи, не може да напредува. Ниту културата не може, ниту цивилизацијата да напредува, особено не на овие балкански турбулентни простори, особено не на нашиот простор во Македонија. За името на професор Чепаровски стојат многу награди и се први што да ги млад борец. Ова говорам, значи, за 80... Не сакам да кажам далечната, затоа што ми го доби мисле. Па е далечна, уште 84-та година е добив млад борец. И тоа ми е најдрагата награда. Значат наградите? Па тогаш ми значеше тоа многу, затоа што беше на некој начин и валоризација на оно што го создавам во доменот на филозофијата и дека сум на вистинскиот пат. Наградите се повеќе социолошки феномен од колку што се естетски. Затоа што зависат од многу констелации, од многу околности. Дури јас понекупат кога ќе ме прашаат, знам да речам, кажете ми кој е составот на комисијата, па ќе ви кажам и кој ќе добие награда. Веќе од тоа се гледа, се знае, бидејќи има и различни естетики, и различни пристапи кон уметноста и во доменот на книжевноста, сега главно зборувам. Но наградите се валоризирање на она што е направено. Јас сум радостен што моите награди се цеховски награди, немам обществени награди, ниту сум конкурирал некогаш, бидејќи за обществени награди, треба да се пријавите на конкурс, јас тоа не го правам. Не верувам дека наградите нешто можат многу да му помогнат на човекот во животот, но кога се врзани за неговото творештво, за неговото дело, од друга страна пак не се ни небитни. Мене ме радува што кога требаше, јас ги добив тие награди кои што ми беа битни. Ова, потем за критика и есеистика на Друштвото на писатели, кога бе тоа млад, Димитар Митрев наградата, па потоа за превод добив, исто Трличев наградата, да. За препевот на Джейм Джойс поезијата, па Блейк го преведува. Добив и главно за есеистика, ми се и за она што е нели, основа на действувањето. Професоре, драго ми што одвоивте време, што прифативте да видите дел од патот до успехот. Ви посакувам многу успех. И јас вам ви посакувам успех. И ви благодарам и ме радува е што најдовте простор за еден човек кој нели помине еден пат од медиумите, па нели тргна од наука, па во медиуми, па пак си се врати на наука. Благодарам. Благодарам и вас. Ова беше приказната на професорот Иван Джепаровски. Вам почитувани ви благодарам на довербата. Гледајте неповторно и следната сабота во истото време. Довидување.